Добар ден од Брисел. Само што завршивме со средбата со претседателот на Европскиот совет, господинот Антонио Кошта. Пријателска средба. Првата средба имавме точно пред една година, кога господинот Кошта беше избран за претседател на Европскиот совет. И од тогаш до денеска негуваме навистина пријателски и искрени односи. Господинот Кошта е голем пријател на Македонија и во таков дух помина денешната средба. Повторно разговаравме за актуелните теми, нормално приближувањето на нашата земја кон Европската унија и конечно формалното отпочнување на преговорите. На состанокот апсолутно ги повторивме нашите единствени позиции, кои што навистина се позиции кои што се достоинствени после сите оние понижувања кои што ни се случија во минатото, изминативе 25 години, откако практично почна овој наш пат кон приближување кон Европската унија. Имавме пријателски и, би рекол, прилично продуктивен состанок. Едноставно, сето она кое што претставува наш приоритет е и приоритет на господинот Кошта. Покрај приближувањето кон Европската унија и отпочнувањето на преговорите, имаше уште неколку проекти кои што се за нас стратешки важни, тоа е гасниот интерконектор со Србија и крак на гасниот цевковод кон соседно Косово, понатаму тарифите за челикот и челичните производи на македонските производители, како и заедничкиот проект кој што нашата македонска влада ќе го има со Европската комисија, а се однесува на проектите кои што треба да ги реализираме во Кочани и во Кочанскиот регион. Се на се, можам да кажам дека исклучително успешна и продуктивна средба. Продолжуваме и понатаму со нашите средби овдека во Брисел. Имаме настан со Euronews, имаме вечера со комесарката Марта Кос и се надевам на и сигурен сум на позитивни вести.